Какви се состојбите во здравството? Кога ќе се среди истото? Какви реформи се потребни? Илјадници прашања, а само еден во земјава кој може да ни одговори. Да, така е студиот. Тука сме заедно со госпогијата Бабарада, која што ќе ни одговори на прашања кои што не интересираат нас, а се надевам дека и гледачите пред малите екрани. Дали мислите дека имаме нов министр за здравство? ова прашање е за една друга баба, за баба Ванѓа, но јасно нашиот народ би му предложила да пие чај ова, за надеж, бидејќи има една стара поговорка која вели дека да изгубиш љубов е многу, но да изгубиш надеж и се, токму таков чај на нашиот народ му е потребен. А, да, едно прашање сакам да ви постам. Гледам дека нашиот премиер, Зоран Заев, се е доста оптимист и доста така позитивен околу целата ситуација. Што чај пие за да биде до толку среќен тој човек? Па веројатно кога бидејќи знаеме дека доста патува и кога ќе стигне во тие земји му господине премиере повелете еден чај веселко, кој што темнината ќе направи светлина и тоа е чајот од маточина и се надевам кога ќе се врати во нашата држава дека токму тој чај го пие. Која би била главната реформа доколку вие би биле Министр за здравство Што би направила прво? Па, големи промени се потребни, значи би направила универзални промени по угледот и по теркот на сите оние напредни земји кои имаат токму такво здравство, здравство кое е достапно за сите социјални структури, во кое здравство континуирано би вложувала во нови објекти, нова опрема, човечки ресурси, животна средина и она што е многу многу важно за сите оние сериозни болести кои ете за жал, токму такво болести ги тиштат нашите граѓани. И се надевам дека нашиот нов министр, така би требало да биде, да биде сериозен човек, кој што сериозно ќе се зафати за својата работа, дека ке има над 40 години, и на кој што најтопло би му пропорачала, бидејќи после 40 години се пие чајот за простата, таков чај да пие. А, да ви благодарам. Ето тоа беше неформалниот министер за здравство, госпогата Бабарада. А, ви благодарам многу. А, студио? Поздрав до Бабарада и поздрав до министерот за здравство. А вие останете со вчерашни.